Скромен и тивок, но добар и исполнителен човек. Вака го паметат сожителите од родното Моноспитово поранешниот претседател Борис Трајковски. Велат, таков бил од дете, а ист останал и кога станал претседател и ги посетувал од време на време. За него имаат малку спомени, бидејќи кратко живеел во селото, но приказните и добрата мисла останала меѓу жителите на Моноспитово. Мислам, со него се дружеме како деца, како такво. Он тука порасна и после оде во Струмица, ама секој пат се враќаше тука, распусок кога беше школата. Абе, од селото човек, младец први или как? Маленко, од тука. Знаме го многу фино. Ама школу имат завршено. Сите браќа право. Спомени за него споделија и пријателите од Струмица, кои денеска му се поклонија пред споменикот во градскиот парк. Имавме добри спомени со него и мислам дека како човек, како другар, како сограѓанин е неприкосновен. Тоа се, мислам, најслободен претседател кој шеташе најслободно, без обезбедување. Не, јас се најубаво за него, немам што да кажам повеќе. 20 годишнината од трагичната смрт на претседателот Трајковски се одбележа во неговата Струмица, но и на градските гробишта Бутел во Скопје. Во родната земја цел му беше да ги натера Македонците, Албанците и сите други граѓани да работат за остварување на неговата визија за Македонија. Земја на луѓе со различни етнички потекла, религии и култури, но обединети во визијата за економски просперитет, образование за сите, безбедност, стабилност и соработка. Ние како организатори, Планинарско друштво Ентузијаст Струмица, со други друштва од Гевгелија, Радовиш, Валандово, секоја година по 19-ти пат одиме од Струмица до Скопје, до овде, до стадионот, 5 дена, петдневен марш. Претседателот Трајковски и осумчлената делегација загинаа на 26 февруари 2004 година на пат кон Мостар, Босна и Херцеговина, каде требаше да учествуваат на меѓународна конференција.